1500 студенти се запишале помалку на нашите факултети лани, што е за 2,8% помалку од академската 2023-2024 година, кога се запишани 52.316 студенти, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Овој податок само ја надградува црната статистика за иднината на нашата демографска слика, но и економија и држава, бидејќи статистиката претходно објави. Македонија е пета држава во Европа по извоз на млади и талентирани кадри според бројот на жители. Стои во податоците на Државниот завод за статистика. Негативниот тренд кој државата никако не може да го артикулира во нејзина полза трае, а причината за тоа вчера ги објасни и министерката за образование Весна Јаневска, која смета дека во случајов државата треба да го направи следното: да им понудиме еден праведен, правичен општествен систем во кој тие нема да ги чувствуваат негативностите кои во моментот или во минатото нели постоеа. Ке се справиме со корупција, криминал, непотизам и во училиштата и во високото образование. Во договор со универзитетите ќе ги модернизираме студиските програми да одговараат на потребите на пазарот на трудот. Причините кои студентите досега како состап ги тераат од државата се многу и прашање е колкав е периодот потребен за трендот да се намали. За разлика од државите каде заминуваат на студирање, на нив овде воопшто не им е едноставно. Најголемиот дел од студентите, 20.892, студираат на некој од факултетите при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Следуваат универзитетите во Тетово со 7.785 и Гоце Делчев Штип со 6.385 студенти.